И дојде време за последен пат во оваа сезона да се смееме насила во Кикири Какара вестите. Вестите во кои Александра и Јелен пеат тука за вас. И смејата ја канализира од нивните срца, директно во вашите мали екрани. Јецо, мене ми е многу тешко, ја не знам ова како ќе го изведам. Не ми е до смејање, чочич. Мораме ацу за публиката. Ајде една проба. Ај. Прва вест. Јелена, дали знаеш колку функционери се потребни за да смена цијалица на Бандера? Не, колку? Ни еден. Имено во село Дреново. Иако еден жител на селото веќе 10 години ја платја комуналната такса за улично осветлување, нема ниту една јавна цијалица. Добри влажни вести ни доаѓаат од Дојран на Западот, Дубровник на Струшкиот Пашалак, односно градот на скапите пијачки, Охрид. Зголемено нивото на Охридско езеро како последица на последните врнежи. Како што гласи четвртата Ньютонова теорема, секое тело потопено во вода ќе се удави ако не знае да плива. Што имаше врска со Охрид? Па нема со Охрид, ама има со мојата петка по физика во 8 отделение. Последна вест. Додека добри влажни вести ни дојдат од Дојран на Западот Охрид, лоши влажни вести ни доаѓаат од Охрид на Истокот Дојран. Како што велат оние кои што нема друга работа и мерат колку вода има во езерата, Дојранското езеро е огромни 11 сантиметри под нивото. 11 сантими? Или големината не е битна? Толку од овие последни кикирику вести. Исклучете ме дур, не се расплачам повторно.